Голем е денешниот ден. Онолку голем, колку што е голем и човекот кој се родил во него. Токму затоа, овој ден треба да го славиме и да го чуваме во нашата меморија. Оти да не постоеше 4. февруари 1872 година, немаше да постојат најсветлите страници од нашата историја. И Штип, како град и Штипине, се гордеат што го сведочуваме од нашата бурна штипска историја. Ние сме срекни што во одреден дел од својот живот тој бил учител во нашиот град, во Ново село. Универзитетот со гордост и со чест и пиетет го носи името на Делчев и мислам дека се што до сега правиме во прав смер и во права насока го презентираме тоа што тој го замислил за своите идеи во својата младост и во своето революционарно делување во поглед на тоа што треба да биде македонскиот народ во својата култура и културен идентитет и во своето образование.